Општина Штип очекува и оваа година да продаде рекорден број на градежни парцели за изградба на куќи, стамбени згради, стопански објекти и хотели. Раководителот на секторот за урбанизам Силвана Николова, која денеска на седница на Совет на Општина Штип го презентираше извештајот за реализираната програма за градежно земјиште за минатата година, вели дека годинава планираат да се изработат нови детални урбанистички планови, а кои ќе понудат на граѓаните и на бизнис секторот нови градежни парцели. Планираме дека сега во текот на оваа година ќе усвоиме нови детални планови. Значи, усвојуваме локална урбанистичка документација во населба Баби, во населба Три чешми ќе има задомување, а ќе има и индустриски објекти. Тоа е на локацијата место викано Плуждино, после градските гробишта, на магистралниот пат за Радовиш, и ќе имаме плацеви за индустриски објекти кај поранешна метална и алумина. Општина Штип минатата година по пат на јавна електронска лицитација продаде над 50 градежни парцели, со што во буџетите на општината и на државата инкасираше над 66 милиони денари, од кои 80% за Општина Штип и 20% за буџетот на Република Македонија.